ќе зборуваме за дигитализација во високото образование, кои се можностите кои што се добиваат, но кои се и предизвиците со кои што можеме да се соочиме. Пред празниците се одржа тркалезна маса на која што беа презентирани документот за јавни политики за дигитализација во високото образование и дигиталната алатка на победничкиот тим на хакатонот што се одржа во рамки на проектот студентска акција за дигитализирани образовни услуги. Што содржи токму тој документ за јавни политики за дигитализација во високото образование, но и за каква дигитална алатка станува збор и повеќе околу ова денеска ќе позборувам со моите две денешни гостинки, како што споменав, тоа е Теодора Столевска, која што е извршен директор на Младинскиот образовен форум, и Јоана Тринеска, координатор на програмата за истражување, анализа и креирање на младински и образовни политики од МОФ или Младински образовен форум, кој што всушност е и организатор на оваа тркалезна маса и на оваа дискусија која што беше и во склоп на тоа, поточно панел дискусијата која што исто така ќе ја споменеме во следните минути. Добро утро и добро дојдовте во утринската програма. Добро е, најдобро. Добро е да отвориме една тема која што ќе се однесува на дигитализацијата. Конкретно зборуваме за дигитализација во високото образование, кои се можностите, кои се предизвиците, се разбира дека ќе има можности со оглед на времето во кое што живееме, но и предизвици, бидејќи еден начин на учење се менува со, би требало да се смени со сосема друг начин на учење. Но повеќе за ова се разбира ке слушате ново продолжение. Како помина тркалезната маса и колку сте вие задоволни од самата организација која што ја имавте како визија или идеја? Генерално визијата во моментов е не само на нашата организација, генерално мислам дека на сите универзитети и воопшто образовниот систем е дека треба да биде фокусот ставен токму на дигитализацијата. Пред да се појави пандемијата, мислам дека никој не размислуваше толку детално за дигитализација, иако со години и ние и останатите студентски представници го говориме ова. Од причина што едноставно мора, доколку сакаме да бидеме напред со трендумите, да се дигитализираме. И тука не станува збор само за дигитално учење или креирање на алатка за дигитално учење или дигитално вршење на испитите или испитната сесија, тука станува збор за еден целосен процес, каде што студентите веќе нема да мора да бидат обремени со нели чекање долги редици за да пријават семестар, за да уплатат некоја оплатница, нема да биде толку спор, бавен и голем тој административен процес, ќе има интернет на факултетите и така натаму. Во суштина, она што ни се случи во добро или во зло, пандемијата ни стави фокус дека образованието мора да биде дигитализирано и сериозно ни даде до знање колку работите може да се менуваат и колку ние секогаш треба да бидеме во чекор со дигитализацијата. Во суштина тоа беше мотивацијата позади организација на ваков еден проект и организација на тркалезната маса како финален настанот од тој проект. Се обидовме да ги поканиме сите представници на УКИМ, беа присутни проректорката за настава, декан на електромашинскиот факултет. И секако студентските представници и студентите која подготвија самата алатка. Наша цел искрено беше да направиме прво една софтна анализа за што е тоа што постои во моментов како законски наратив, каде што ние решивме дека покрај анализата ќе креираме некакви препораки. Е сега дали ќе бидат прифатени препораките останува нели секако на институциите, особено на УКИМ како институција, но и организиравме како што напоменат еден студентски хакатон. Она што е интересно е што мислам дека секогаш мора да се дава фокусот на студентите, кога ние размислувавме што е можно и што би можело да се случи за време на тој хакатон и какви идеи може да произлезат. Искрено, ни приближно не стигнавме до иновативноста на идеите на студентите. Имаше доста различни идеи. Победи веројатно најинтересната идеја и идејата која најмногу би им служела на студентите. Нема да должам многу, ќе останам на Јоана малце да го продлабочи идејата и документот за јавни политики. Да, очигледно е дека студентите, доколку им се даде можност, знаат да бидат креативни во сето тоа кое што е тема, нели, во случајот на хакатонот, и да ете се дојде до еден впечаток и до едно воодушевување за тоа докаде може да дојде нивната креативност, но и иновативност во овој поглед. Повелиона. Да, алатката на победничкиот тим на хакатонот беше намената за системот на УКИМ, имено
Тие смислија една платформа каде што студентите ќе можат да пријават неоднесена пријава или невнесена оценка од страна на професорот. Тоа е да оди до студентскиот правобранител, која е една нова функција од до пред година-две на сите факултети, односно секој факултет има студентски правобранител. И потоа, откако студентскиот правобранител ќе провери валидноста на таа пријава, некоја форма на жалба и слично, да го препрати до професорот, кој и тоа нели се оди електронски, воедно професорот има увид точно за кој предмет се работи, за кој студент и каде. И сметам дека ова решава еден горлив проблем на студентите, затоа што голем број од нив не успеале да запишат, например, магистарски студии или да фатат некои рокови за работа, затоа што од административни причини, затоа што им фалело некоја оценка, иако веќе го положиле предметот. Така што тоа е, според мене, тоа се инциденти што не треба да станат пракса, бидејќи многу менува текот на животот на еден студент да изгуби, да речеме, цела година, затоа што не стигнал да односно професорот изумил да внесе оценка. И ова е различно од тоа тие сами да го бркаат професорот по ходници, нели, или да му пишуваат мејлови, затоа што кога професорот ќе види дека пријавата доаѓа од специјалната платформа и директно од студентскиот правобранител, повеќе дава тежина на таа пријава и воедно вака ќе се зголеми легитимитетот и кредибилитетот на студентскиот правобранител како бранител на студентските права. Да, тоа е една одлична, тоа ќе биде една одлична можност за студентите и добро е тоа што произлегува од нив, бидејќи точно тие во пракса си знаат со кои пречки се соочуваат и кои проблеми може да им најдат на патот при нивното образование и понатаму доколку сакаат да ги проложат студиите или постдипломски или магистерски студии. Сите оние кои што биле студенти, ние знаеме дека на оној пулт на студентски прашања каде што требаше да чекаме со часови, а никогаш и со денови, во зависност тоа дали ќе стигнеме сето тоа да го завршиме во склоп на работното време кое што ги имаат студентските прашања или можноста за студентите да можат да пријават одредени испити и колоквиуми и слично, а може и да не го погодиме и од тука се комплицира работата. Ова е една одлична идеја предложена од страна на студентите, но од ваша перспектива колку сметате дека ќе биде изводлива, реализирана и во пракса применлива да има едно течение, да не биде нели за краток период и потоа повторно се појави некоја. Алатката се уште не е во употреба, меѓутоа сметаме дека колку им се отворени за соработка, за да се внесе алатката во системот iKnow, што е софтверот на УКИМ со всушност. Меѓутоа, нели, на тркализната маса и беше кажано дека ова е долг процес, затоа што УКИМ е најголем државен универзитет во државата и опфаќа голем број на факултети и најголем е по бројност на студенти, така што и најмала промена да се случи, доколку тоа треба да биде на ниво на целиот универзитет. И дури и оваа алатка што ја смислија студентките, тоа е една капка во морето од сите услуги што треба да се дигитализираат. Повторно, тоа ќе треба време. И секако на настанот на тркализната маса беше кажано дека финансискиот елемент е голема кочница за тоа. А и самите факултети науки им се разликуваат едни од други, така што во структура, во предмети и слично, така што треба време. Меѓутоа, ние видовме на вистина елан за работа и волја од страна на проректорката за настава науки, така што на вистина се надеваме дека во догледна иднина ќе се имплементира алатката. Од една страна идеите и креативноста на студентите, од друга страна слухот кој што би требало да го имаат институциите во случајот нели УКИМ и промена на работењето или начинот на работење и доставување на документите од страна на студентите и онако што може да се појави како пропуст заради кое што тие не би можеле понатака да проложат, па како што и добро кажавте да нисходници да лутаат. Да го смениме студентското искуство. Осуштина, мислам дека на сите ние веќе навека дека кога си студент треба со часови или денови да чекаш на ред за да поднесеш пријава, знаеш дека сигурен си на време дека нема да дипломираш, не затоа што испитите не си ги положил на време, затоа што професорот заборавил пријавата да однесе, оцената да внесе електрон. И во суштина сакаме едноставно да го смениме тоа студентско искуство и да биде се навремено завршено и да им олеснеме работата на и на администрацијата и на професорите и на студентите.
Да, особено на студентите заради тоа што нивниот фокус и концентрација е во учењето и подготувањето за испитите. И сега ако тие дополнително треба да го трошат времето и трудот околу сите овие технички работи, тогаш тоа е навистина штета, така да се троши времето и енергијата. Добро споменавте дека пандемијата некако го не натера да ете бидеме повеќе пред компјутерите, односно да бидеме дигитализирани. Од една страна тоа се има свои позитивни моменти, од друга страна има и нешто што е негативно сето тоа, бидејќи и не е само седењето пред компјутер. Сметате ли дека во случај на дигитализација во високото образование, или дали ова е дел од предизвиците, доколку се започне со учење на таков начин, може да има и некој негативен ефект од тој аспект, бидејќи, нели, тоа се носи. Во суштина, дигитализација на високо образование во себе фаќа многу елементи. Последно на листата може би е дигитализација низ процес на далечинско учење. Пандемијата не примора тоа да биде на прво место во високото образование, меѓутоа реалноста е дигитализација подразбира еден многу покомплексен процес. Треба да се креираат доста документи, национални стратегии да се направат, треба за почеток да се воведе интернет на кампусите и на факултетите, што во моментов не постои, да се обезбедат помагала компјутерски и на професорите и на студентите и да се дигитализира целата администрација. Значи, начинот на како се упишуваш на факултет, начинот на како плакаш ти за да одиш на факултет и да го упишеш семестарот, поднесување оцени, впишување оцени и така натаму. Последно во листата може би било процесот на далечинско учење и сега само по себе тој процес не е лош, меѓутоа не може да биде единствен. Доста често слушавме од студентските представници дека сакаат да се вратат студентите назад на факултет и универзитетот не може да биде нели гледан како една хомогена категорија, можна е хетерогени институции се во прашање, додека има некои факултети каде што се учи само самоторија, има други факултети каде што се засновани на пракса, на вежби, на лабораториски вежби и така натаму. Многу е тешко нели да учиш медицина преку далечинско учење. И останати да се запишеш исто на машински преку далечинско учење е доста тешко. Така што би рекла дека учењето на далечина само по себе не е лош процес, во суштина е дел од целокупниот процес на дигитализацијата, но доколку се исполни и се направи онака како што треба, во тој случај имаме дополнителни бенефици. Многу често во минатото имавме универзитети и факултети кои беа нели со дисперзирани студии, па беа креирани доста голем број на отворени дисперзирани универзитети и факултети за учење и само го комплицираше процесот и ја намалуваше искрено вредноста на високото образование и нема потреба искрено да се отвараат толку многу надалечи на учење универзитети и факултети, доколку имате воведена вистинска дигитализација. Доколку некој студент сака да се уклучи онлайн и да го слуша предавањето од страна на професорот, та услуга може да му биде понудена на не толку комплициран начин. Сето ова кое што го збориме и кога говориме за дигитализацијата е еден процес кој што веројатно ќе има и своја време трајање од самиот старт на нели реализацијата на истиот. Ова е документот за јавни политики кој што вие го имате, дигитализација на високото образование, предизвици и можности, тоа што беше тема на тркализната маса и оттука и наша денешна тема, бидејќи ние сметавме дека утринската програма треба да го имаме како такво. Се со цел нели да дадеме ние придонес кон студентите и тоа што тие го имаат како идеи за кое што изборувавме. Е, сега во овој документ се вели дека владата, Министерството за образование и наука, како и бројни универзитети, го начнаа процесот на дигитализација на образованието и најавија бројни проекти за дигитализација што предстојат, но стапката на успех на истите дополнително треба да се процени. И од тука велиме дека навистина, ако се бројни проекти и ако допрва треба да следува и проценка на успехот, односно на стапката на успех, тоа значи дека добро е да се почне, но треба време додека сето тоа да се реализира. Каков е вашиот оптимизам во овој дел? Па, дигитализацијата е доста скап процес, искрено. Самото одржување на она што е досега дигитализирано, ајно системот што го спомна Јоана, во суштина секој универзитет во државата функционира на некој начин преку делумна дигитализација, каде што нашите оцени се внесуваат во електронски индекси. Самото одржување на тие платформи е доста скапо.
Меѓутоа е прашање на алоцирање на средства. Што е она што треба да биде приоритет во моментот за универзитетот? За нас, искрено, дигитализацијата е нешто што многу доцни. Многу сме веќе назад од останатите универзитети во споредба не само во Европа, туку општо во регионот. И е прашање на што е она што е приоритет за универзитетот своевремено, но исто така за државата, бидејќи сепак станува збор нели за државни институции. И тој товар на дигитализација не треба да го носат само универзитетите со ограничените средства со кои што располагаат. Во суштина тој товар на дигитализација треба да го носи државата. А последниот INO систем кој беше направен и се уште се користи од страна на речиси сите универзитети во државата, во суштина мислам дека беше донација, така што и единствениот систем дигитален што постои во моментов, донација од страна на странски донатори или некоја влада, така што мислам дека е време нашата држава сега да инвестира во дигитализација за да ги напреди системите кои веќе постојат. Се надеваме дека тоа ќе се реализира во блиска иднина. Јас само во последните две минути кои што ги имаме би прашала кратко доколку може да одговориме какви беа или какви се вашите впечатоци пак од панел дискусијата и што е она што институциите кои што беа дел од истата го спомена на оваа тема. Па и министерот ми текнува дека спомена кога тој зборувал за дигитализација, тоа од страна на неговите колеги се гледало како луксус, а не како елементарна потреба на студентите. Така што затоа и ние што ги имавме состаноците со студентски представници и студенти, имаше доста скептицизам на оваа тема од нивна страна. Иако представниците на државни институции формално кажуваат дека на вистина тоа им е приоритет. Меѓутоа има една владата и МОН, меѓу другото најавуваат национална стратегија за дигитализација на образованието веќе 3 години. Во нивните стратешки документи. Тоа се уште не е достапно за јавноста, меѓутоа, ета министерот на таа тркалезна маса каже дека тоа во блиска иднина ќе се објави, ќе стане реалност и при тоа во незина подготовка ќе учествуваат сите засегнати страни, меѓу кои и студентите секако. Така што, меѓутоа, пак ќе кажам, на тркалезната маса, повторно, финансиите беа наведени како главен проблем, односно дури да се воведат некои дигитални услуги, тие нели секако треба да бидат заштитени од хакерски напади и тоа да се купат лиценци и слично и сето тоа кошта пари. Така што тука секако владата треба да излезе во пресред и да има некое буџетско ревидирање, а не да се ослониме само на средствата на универзитетот. Така е. Кога тој скептицизам ќе се замени со ентузијазам и кога наместо луксус ќе се прифати како нешто што е необходно за да може студентите во нашата држава да функционираат и да учат и да се образуваат онака како што треба, без при тоа да имаат травматски искуства на студентски прашања дали ќе стигнат навременно или не, се дотогаш вака ќе се вртиме во овој круг, а тоа ќе биде најмногу на штета на студентите и оние кои што учествуваат во тој процес целокупен, а доколку ета постои можност и желба за реализација на ова кое што и студентите имаат да го понудат, но и вие како Младенски образовен форум со нели својата енергија, времето посветено на работата на ваквите проекти, панел дискусии, тркалезни маси кои што се организираат, верувам дека ќе видиме некои резултати во иднина. Ви благодарам за денешното гостување. Фала ви на поканата.